Најново издание на регионалните вести. Тетовци од почетокот на годинава дишеле загаден воздух во 40 дена, а во интерес на здравјето во една цела година не смее да има повеќе од 35 такви денови. Квалитетот на воздухот во Тетово, иако ги надминува сите безбедни граници по разни основи, конкретни мерки за подобрување, надлежните се уште немаат предложено. Ако во интерес на здравјето на населението деновите со загаден воздух во цела една година не смеат да надминат бројка од 35, за Тетово таа бројка е веќе далеку надмината за само месец и половина. Имено од почетокот на годинава, граѓаните дишеле загаден воздух во 40 дена. Штетните PM10 честички во воздухот веќе години наназад се присутни во воздухот кој го дишат тетовци во недозволиви концентрации, како на дневно, така и на годишно ниво. Па така, во 2015 година тетовци имале 10 пати повеќе денови со загаден воздух од дозволените, а лани 9 пати повеќе. Бројот на денови со аерозагадување во една година наместо со двоцифрени се регистрира во троцифрени броеви, што е само по себе алармантен податок. Особено загрижувачки е податокот што среднодневната концентрација на PM10 честичките, која наместо да остане под безбедните 50 микрограми на метар кубен воздух, често се изразува во троцифрени броеви, односно се зборува за концентрација и до 8 пати повисока од дозволената, додека пак за часовните концентрации биле регистрирани за 20 пати повисоки вредности. И после сите овие податоци кои се достапни јавни на интернет страната на Министерството за животна средина и просторно планирање и рангирањето на прво место по загаденост во Европа според престижниот весник Гардијан, логично е да се постави прашањето како живеат тетовци со толку загаден воздух и зошто надлежните институции не преземаат конкретни мерки за подобрување на квалитетот на воздухот. Имено ако минатата зима на сила беше мерката за времено ограничување на дотурот на стоки само во ноќните часови, оваа зима Советот на Обштина Тетово изгласа промена, па така дозволи слободен дотур на стоки до 12 часот. Иако оваа зима се мерат нешто пониски концентрации на PM10 честичките во воздухот, сепак квалитетот е далеко од задоволителен. Ако во само месеци и половина Тетово го надмина прагот од 35 дена со загаден воздух, неизвестно е со колку денови ќе ја завршиме оваа 2017 година. Тетово е на врвот на листата на општини по број на продажни објекти, според спроведениот попис на Државниот завод за статистика. Но локалната економија бие раздвижиле нови производствени капацитети, не трговски, сметаат економските аналитичари. Бутици, супермаркети, месарници, трговски центри. Во Тетово постојано се отвораат нови продажни објекти кои гледано по општини, според податоците од спроведениот попис на Државниот завод за статистика, градот го рангираат на првото место во Македонија. Познавачите на приликите сметаат дека младите се повеќе стануваат свесни дека државната администрација е претесна за сите нив, а сменета е и традицијата на градот. Токму поради ова, во Тетово на секое ќоше има обид за нов бизнис. Тетово е град кој што не може да се надева младината, повеќе да биде дел од некои државни институции или па да се надева да гради кариера во државна администрација, бидејќи се знае веќе како земја тие позиции можни кои што би можел некој да се надева веќе се преполни, дури тие луѓе кои што се дел од државната администрација, голем број од нив може и не треба да бидат таму, земајќи според бројката на луѓе кои што живеат во ова земја. Од друга страна, показателот дека Тетово станува еден сериозен град, град каде што луѓето повеќе се посветуваат кон основање и секако кон развивање на нови бизнес модели. Тоа може да се зема и како на некој начин дел од традицијата, бидејќи се знае дека и порано Тетово беше и е познато по иницијативи на развивање на бизнес модели. Секако дека тоа е добродојдено и очекуваме, ако се успее да се подобри политичката клима во земјата, таа бројка да биде уште по позитивна во иднина. Тоа е како резултат на два, да кажам, показатели, односно причини. Првото е токму тоа што не може повеќе да се очекува да луѓето бидат дел од државната администрација, барем не поголем број од луѓето. И второто е тоа што, иако имаме голем број на иселеници, има една генерација која што се уште има своји роднини тука
и се обидуваат да ги менјават тие навики, наместо да достават, односно да пратят тука на месечно ниво средства, финансиски средства за да одржуваат дел од нивното семејство тука. Тие како го сменија тоа и сега повеќе се фокусирани кон тоа да ги охрабруваат и луѓе што живеат тука, барем да можат да го извадат својот леп. А тоа е тие пари што ги праќат кај нив на годишно ниво, им ги дават еднократно и нормално да може да почнат некој мал бизнес, но доволен за почеток. Според Халили, локалната економија значително би ја раздвижиле нови производствени капацитети, не трговски. За да еден град биде развиен, прво треба да се заснова, тие стратегии, развојни стратегии на тоа колку тие капацитети што се во тој град произведуваат. Голем број од овие капацитети кои што обстојат, економски капацитети во градот, за жал се повеќе фокусирани кон услуги, односно кон трговија, а не кон производство. Многу мал број од тие бизнеси се фокусирани кон производство. И секако не може да се надеваме многу да со мал број на производни капацитети достигнуваме многу. Има бизнеси кои што се фокусираат и на тоа, има зголемување на интересот кон отворање на бизнеси кои што се насочени кон производството. Секако како град и како полог пошироко имаме соодветни услови кои што овозможуваат отворање на различни бизнеси, бизнес можности. Тука и иднината за развој, односно економскиот развој на градот и на полог го гледам токму во таа насока, односно отварање на производни капацитети наместо да се фокусираме само кон трговија и услуги. Поголем број на жители, поголеми потреби. Ова е причината за големата концентрација на продажните објекти во градот, но според нив, Тетово е претесен за нив. Проблем е лошата инфраструктура. Мислам дека има, меѓутоа сега зависни од куповна моќ на граѓаните. Изгледа сега куповна моќ немат. И тоа е причината што не работат толку колку што треба. За граѓаните е тоа подобро да има многу маркети, продавници, отколку што беше само една стоковна, ама тогаш имаше помало граѓани. Значи 67, 8, 80-те години имаше помало граѓани град Тетово. Сега е поеќе, значи поеќе, треба да се прошири инфраструктурата. И не е проширено тоа за да може да се развива еден поголем бизнис овде. Многу е тесно. Според податоците од спроведениот попис на Државниот завод за статистика во Македонија има 18.749 продажни капацитети во трговија на мало, од кои 18.266 се продавници и 483 бензински пумпи. Од почетокот на годинава мавровските хидроцентрали произвеле 35% од планираното годишно производство на електрична енергија. Во акумулацијата има доволно резерви на вода, кои се очекува да се дополнат и со топењето на снегот. Во мај хидроенергетскиот систем ќе прослави јубилеј, 60 години од почетокот на работата. Добар старт на новата година за мавровскиот хидроенергетски систем. Во мавровската акумулација има доволно резерви на вода, кои дополнително ќе се зголемат со топењето на снегот. Раководството на ХЕЦ Маврово очекува да го надмине планираното производство на струја за годинава. Од 1 јануари до денес, остварени се 35% од предвиденото за 2017. Оваа година имаме планирано да произведеме 341.553.000 киловатчасови електрична енергија, а до денес имамо остварено, односно произведено негде околу 120 милиони киловатчасови електрична енергија, или тоа е околу 35% од планираното производство за ова година. Во моментов во акумулацијата Мавровска езеро имаме околу 52 милиони метри кубни вода, со што можеме да произведеме дополнителни 70 милиони киловатчасови електрична енергија, што ни дава една сигурност дека ќе го оствариме планираното производство. Ако на ова го надополниме и последното теренско мерење на снежната покривка, со која што по топењето на снегот ќе добиеме некаде околу 70 милиони киловатчасови електрична енергија, ни дава една сигурност дека не само што ќе го оствариме планираното производство на електрична енергија, туку и тоа дека ќе го надмине.
Што се однесува до минатата година, производството на електрична енергија било зголемено за 20% во однос на предходно. За тоа придонеле успешната ревитализација, зголемената сигурност на системот и минималниот број на дефекти. Производството на електрична енергија во минатата година беше 554.168.470 киловатчасови електрична енергија, што е за околу 20% повеќе од претходната 2015 година или за околу 246 милиони повеќе од планираното производство за минатата 2016 година. Ова пред се се должи на добро завршената ревитализација од пред две години, со што се овозможи зголемено производство на електрична енергија. Хидроенергетскиот систем Маврово на 27 мај проледва ќе одбележи 60 годишен јубилеј. На тој датум пред 6 децении протекоа првите киловатчасови електрична енергија од првиот агрегат на хидроцентралата во Бруток. Од почетокот на работата па се досега, мавровските хидроцентрали произвеле над 23 милиарди киловатчасови електрична енергија. Во Гостивар се одржа обука за новинари и представници на невладиниот сектор за продукција на квалитетни истории од областта на антикорупцијата. Проектот го спроведува Сдруженијето за развој на медиумите на заедниците Медиум од Гостивар. 15-тина новинари и граѓански активисти од Гостивар, Тетово и Кичево учествуваа на обука за создавање на квалитетна сторија од областта на антикорупцијата. Активноста е дел од проектот Антикорупцијска вест на локалните медиуми, кој го спроведува Центарот за развој на медиумите на заедниците Медиум од Гостивар. Целта на проектот е поголема застапеност на антикорупцијски теми на локалните медиуми. Значи, имплементацијата на таа цел ќе се одвива преку серија на активности, како што е ова обука денес. Значи, ќе ги зајакнуваме капацитетите на граѓанските организации и медиумите за да делуваат во областта на корупцијата. Преку истражувачки истории кои ќе ги прават новинари, исто така ќе биде објавен и интерен повик на кој што ќе може самите да аплицираат. Тие самите ќе одлучат на која тема ќе сакаат да пишуваат од областта на антикорупцијата, каде што ќе побараат транспарентност и отчетност од институциите. Учесниците на обуката се информираа за законските одредби и институциите кои делуваат во борбата против корупцијата и учеат техники и методи на обработка на теми од областта на корупцијата. Центарот Медиум предходно изврши истражување на тема колку локалните медиуми имаат капацитети и колку обработуваат антикорупцијски истории. Истражувањето покажа дека граѓанските организации и медиумите имаат доволно капацитети, како финансиски, институционален, за обработка на теми од областта на антикорупцијата, меѓутоа истиот не е доволно и не е соодветно искористен. Активностите на Сдруженијето Медиум од Гостивар се спроведуваат во рамки на поширок проект «Истражувачко новинарство, чувар на демократијата и човековите права», на Центарот за управување со промени од Скопје во соработка со Институтот за човекови права. Проектот е финансиран од Европската Унија. Лишен од слобода 35-годишник од Скопско Љубин, поради основи на сомнение дека извршил полов напад на две малолетни девојчиња, ќерки на невенчаната сопруга од Тетово. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера попладне во Тетово го лишиле од слобода 35-годишник од Скопско село Љубин, а поради основи на сомнение дека извршил полов напад на две малолетни девојчиња, ќерки на неговата невенчана 46-годишна сопруга од Тетово. Пријавениот е осомничен, кој пред неколку години ја напуштил Тетовката и само повремено доаѓал во незината куќа во Тетово, во консултација и координација со јавен обвинител е задржан. Се работи на расчистување на случајот и во текот на денешниот ден. Со соодветен поднесок ќе биде изведен пред судија во предходна постапка на Основниот суд Тетово. Материјална штета од над 55 милиони 290 илјади денари е причината во собраќајните незгоди случени лани, што е двојно повеќе споредено со 2015 година. Најчеста причина и за овој вид собраќајки е пребрзото возење, необезбедени услови на патот и слично.
Покрај сообраќајните несреќи со загинати и повредени лица минатата година побројни од предходната, на пошироките полошки простори биле и несреќите со материјална штета, вкупно 601 несреќа. Во нив предпоставената материјална штета кулминативно се проценува на над 55 милиони и 290 илјади денари, што е двојно повеќе споредено со 2015 година, кога таа изнесувала над 23 милиони и 333 илјади денари. Најчести причини за овој вид несреќи лани се неприлагодена брзина според условите на патот, односно пребрзо возење, 126 такви незгоди, неправилно вршење дејствие, 113, необезбедени услови на патот, 118, непочитување првенство на минување, 59, недржење страна, 33, недржење растојание, 24 незгоди и друго. Меѓу сообраќајките кои се случиле како последица на необезбедени услови на патот, најголем во овој период е бројот на оние кои биле предизвикани од неконтролирано движење на животни и преце на кучиња бездомници, потоа од ударни дупки или оштетување на коловозот и слично. Најмногу од несреќите во кои учесници се животни биле регистрирани на автопатот Гостивар-Тетово Скопје, претежно како резултат на немањето квалитетна и функционална заштита на ограда, што им овозможило тие непречено да се движат по коловозот и во нив да налетаат и удрат возила, кои воопшто не ги забележале или навреме не успеале да запрат, дотолку повеќе што на овој автопат многумина возат прилично брзо. Токму поради необезбеден коловоз и вчера наутро на автопат од Гостивар-Тетово Скопје, патничко возило Мерцедес со скопски регистерски таблици, што го управувал 52-годишен тетовец, налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, а причината е значителна материјална штета. Иако превентивно сообраќајните активности на полицијата се секојдневни, сепак поединци не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Во најновата контрола во текот на вчерашниот ден се откриени и законски санкционирани 60 на најразлични видови сообраќајни прекршоци во Тетово и во Гостивар. Најмалку 8 жени и едно дете се убиени синоќа за време на воздушен напад извршен во селото Шарах, кое се наоѓа на 40 километри од јеменскиот главен град Сана. Како што соопштија медицински извори, нападот бил изведен во зона под контрола на бунтовниците. Шиитските бунтовници Хути, кои го држат под контрола главниот град Сана и поголем дел од северен Јемен, ја обвинија арапската коалиција предводена од Саудиска Арабија, дека се одговорни за нападот во кој се ранети уште 10 жени. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш изјави дека нема план Б за решавање на израелско-палестинскиот конфликт, откако Белата куќа навести дека моделот две држави за два народа е можна опција за постигнување мир. Вчера во Вашингтон се сретна американскиот председател Доналд Трамп и израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху. По средбата, американскиот председател изјави дека поддржува мировно решение меѓу Израел и Палестина какво што тие ќе изберат, а не решение на две држави, според досегашните мировни преговори. Решението за две држави има голема меѓународна поддршка и беше основа на американската дипломатија на Блискиот Исток над две децении. Номинираниот кандидат за нов државен секретар за труд на Соединетите Американски Држави, Ендру Пуздер, се повлече од натамошната постапка за потврда за негова номинација, откако повеќемина републикански сенатори се заканија дека ќе гласаат против неговото поставување. Одлуката на председателот Доналд Трамп да го постави милиардерот Пуздер, собственик на два синџира за брза исхрана, се одолжи, зашто неговиот случај од почетокот беше значуван како контроверзен и како судир на интереси. Ова е прв пат во досегашната постапка за потврдување на номинираните членови за новата американска администрација, еден кандидат на председателот Трамп да не успее да ја добие поддршката во Сенатот.
Иранскиот председател Хасан Рохани изјави дека неговата земја сака добри односи со своите арапски соседи од регионот на заливот. Рохани ова го изјави на почетокот од својата еднодневна посета на Оман и Кувајт, што ќе биде негова прва откако дојде на власт во 2013 година. Тој исто така порача дека треба да има поголемо единство меѓу шиитите и сунитите, изјавувајќи дека тие со стотици години живееле во мир. Полубратот на севернокорејскиот лидер Ким Јонг Ун е убиен во Малезија, соопштија кинеските и јужнокорејските медиуми, повикувајќи се на анонимни извори. Како што се наведува, Ким Јонг е убиен вчера додека кинеска кабловска телевизиска мрежа пренесува дека на аеродромот во Куала Лумпур го отруле две жени, за кои се сомневаат дека се севернокорејски агенти. Малезиската полиција засега не изнесува никакви детали, освен дека неидентификуван маж од Северна Кореја починал на пат од аеродромот до болница. Денес имавме претежно сончево и релативно топло време, со слаб ветер од јужен правец. Утринските температури се движе од минус 1 до 2, а дневните од 4 до 11 степени. Утре не очекува сончево време со мала до умерена локална облачност и со услови за појава на утринска магла по одделни котлини. Ќе дува слаб ветер од јужен, а во западните делови повремено умерен до западен правец. Утринските температури ќе се движат од минус 1 до 2, а дневните од 3 до 10 степени. Овде е крајот на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.